Ученици од Средното општинско училиште Никола Карев од Струмица се вратија од Атина со нови искуства. 10 ученици од машинската струка образовен профил автомеханичар. Таму престојуваа 15 дена како дел од проектот за млади ученици Еразмус. Тие имаа можност да се запознаат со тамошната практична и теоретска настава, а според учениците искуствата се неопишливи. Училиштето е таму многу подобро, има повеќе работи. Кај нас ние ги гледаме работни на телевизор или на компјутерот, а они ги таму ги имат право ни во кабинетите. Работелните имат такова специјални сервиси за Колин или Фиат. Ние бехме во специјални сервис за Фиат, Алфа Ромео и Ланчија и таму видовме некои работи што не сме ги видели тука во Струмица во сервисите. Под менторство на својот професор Зоран Петков, учениците беа во посета на Средно техничко училиште, музеј на автомобили, музеј на воени бродови, сервиси за автоделови, а посетеа и голем број културни знаменитости. Тоа е прв проект во училиштето од ваков карактер. Значи, ученици од струката автомеханичари, тоа е трогодишно образование, беа на реализација на проектот во Атина, каде што посетува настава во техничко училиште во Атина, посетува практична настава во автосервиси во Атина, има други некои предавања, обшти, посета на културно-историски знаменитости во Атина. Позитивните искуства се во тоа што видовме како се одвива наставата на друго место, видовме во европските држави, бидејќи Грција е европска држава, на кој начин се реализираат наставата, како се опремени училиштата, како изгледат кабинетите работни, нагледни средства какви има, со што располагаат. Е, тоа се придобивките кои што ги имам од проектот, конкретно за училиштето. Проектот имаше за цел да ги вклучи младите со помалку можности. Во ова група спаѓаат ученици кои немаат големи можности да патуваат надвор од Македонија поради различни причини. Тоа се ученици кои доваѓаат од рурални места или од села, деца на разведени родители, ученици на деца кои се на социјална помош или се невработени, ученици со забележително слаб успех или некои што ја веќе повторувале годината, значи од категорија на ученици што немаат многу можност да присуствуваат на вакви проекти, ученици кои што никогаш не биле надвор од Македонија и не владеат странски јазик. И затоа со наша помош пробавме да им покажеме како е да се живее во една метропола, како што е Атина, во град кој е два пати поголем од Македонија, да се снајдат да користат јавен превоз таму, значи има можност да патуваат со метро, има можност да патуваат со трамвај, да користат различен превоз, има можност да се качат на брод. И мислеме дека тоа ќе биде едно нивно искуство, кој ќе го памтат цел живот. Освен ученици од Струмичкото техничко училиште, партнери во овој проект беа уште две средни училишта, од Кочани и Крива Паланка. Заедно со нив 30 на ученици беа на обука во Атина.